почитувани гледачи. Под лупа ставаме нова тема. Денес ќе зборуваме за професијата туристички водич и колку оваа професија е на потребното ниво или пак е деградирана. Инаку велат дека туристичкиот водич е домашен амбасадор, тоа е лицето на една земја и првиот контакт на секој турист кој што ќе дојде кај нас. Во студиото на ТВМ и емисијата Под лупа, денес господинот Климен Наумов, председател на Сдруженијето на туристички водичи КЕИ од Охрид. Добре дојдовте. Добре најдов и ви благодарам за поканата. Последна подолга пауза, еве уште една можност да поразговараме за се она што ги тангира туристичките водичи во градов. Вие како председател и председател на ова здружение сте најзапознаен со се она што се проблеми, но и некои позитивни страни од оваа професија. Пред една недела го одбележавте меѓународниот ден на туристичките водичи, тоа е 21 февруари, но тогаш на површина излегоа и некои нови проблеми со кои што се соочувате. Ајде, на почетокот, најчесто сакам со нешто позитивно да започнеме, но еве некако провокација за оваа емисија се проблемите со кои се соочува Сдруженијето. Да, проблемите се секогаш присутни, но би се пофалиле дека нашето здружение многу активно ја почна 2017 година. На 16 јануари беше нашиот прв состанок, веднаш после Нова година, каде што тој беше иницииран од некои проблеми, повторно почнуваме со проблемите, со кои што се сочува нашите колеги од типот на нелојална конкуренција, рушење на цените, конфликт на интереси и така натаму, но исто така и недореченоста, односно некои суштински проблеми кои што произлегуваат од самиот закон за туристичка дејност на Република Македонија. Се направија заклучоци од тој состанок и следно на 21 февруари го организиравме вториот состанок, каде што беа поканати и представници од службите за инспекцијски надзор, значи Управата за јавни приходи, Пазарната инспекција при Министерството за економија, локалното одделение од Охрид, локалната туристичка инспекција при општина Охрид и трудовата инспекција при Министерство за труд и социјална политика. Така. Сега, во последно време, оваа професија некако се поактуелна. Ако го земеме во предвид и бројот на туристички водичи кои што регистрирани туристички водичи кои што ги имаме во градот, 147, една висока бројка, и околу уште 40 ми рековте дека имаме кои што не се регистрирани, значи некаде околу 200 туристички водичи во градов, но од друга страна пак професијава се повеќе се деградира. Туристичката побарувачка, започнувајќи од 2011 година, кога се започна со субвенционирање во туризмот, конкретно тоа беше за гости од Бенелукс, но исто така и гости од прекоокеанските земји и посебни субвенции кои што беа од пониско ниво за гости од регионот, се зголеми интересот, односно се зголеми потребата за ангажирање на вакви кадри, за конкретно туристички водичи и туристички пратители, со што некои локални агенции, некои нови агенции кои што се појавија, односно така наречени туроператори, кои што се појавија во Охрид, почнаа да ангажираат на големо, односно да ги ставаат во функција на извршување на некои работи, па дури да не станува збор конкретно за водење и придружување. Значи, беа дури и ангажирани да изигруваат и чувари на гостите кои што доаѓаат преку соодветните агенции, за да не бидат врбувани од некои други чинители во туризмот, таксисти, конкурентни агенции и така натака. Сето тоа се направи со еден погрешен пристап. Наместо да се ангажираат професионални туристички водичи кои што години работеле во ова поле, се докажале,
како доказа тоа се и референциите кои што ги носат, значи можете слободно да разговарате со гости, со туристички агенции кои што долги години постојат во Република Македонија и се задоволни од нивниот ангажман. Се појавуваат најмногу од 2011 година па навака нови колеги кои што не располагаат со соодветен квалитет, односно не можат на соодветен начин да ги испорачаат услугите. Значи, расте квантитетот во однос на квалитетот? Да. На што се должи тоа? Дали полесно се стигнува до лиценцата за туристички водич? Дали може би цената која што треба да се плати за таа лиценца е ниска? Дали луѓето притиснати од тешката материјална состојба па ете бараат некаков извор на екзистенција? Кои се причините? Законодавецот предвидел сертификатот за туристички водич да се добива на 3, конкретно во моментот во Република Македонија, на 3 институции можете да се стекнете со диплома за туристички водич: на Факултетот за туризам и гостителство Охрид, Факултетот за туризам и бизнис логистика Штип, односно Гевгелија, и приватниот факултет за туризам во Скопје. Цената која што е пропишана е 15.000 денари. Пред 3 години бевме повикани, конкретно јас имам и ангажман на Факултетот за туризам и гостителство, нашиот тогашен декан, а сегашен ректор, беше повикан, па заедно отидовме во Министерството за образование, поради тоа што многу чинители во туризмот, многу туристички агенции, дури имаше и поплаки од самиот председател на Сдруженијето на туристички водичи и придружници на Македонија од Скопје. Премиерот дал наредба да се состанат сите засегнати страни, конкретно факултетите, и да изнајдат едно решение за подобрување на квалитетот во оваа професија. Значи, да имаме повисоко стартно ниво. Односно, при полагањето на стручниот испит, туристичкиот водич, новиот туристички водич да има поголемо знаење. Но се уште не е прифатена на влада програмата која што беше изгласана на наставно-научните совети на сите 3 високонаучни институции. Беше изработена нова програма за полагање на испитот, стручниот испит за туристички водич, унифицирана според европските теркови и светските теркови, која што предвидуваше и предвидува минимум 610 часови припрема до моментот кога ќе се полага испитот за туристички водич. Теоретски испит и исто така практичен испит на терен, и тоа на јазикот на кој што се определил туристичкиот водич да ја работи оваа професија. Дали сметате дека овој, да речам, вакуум период од донесувањето, тоест се уште не е валоризирана таа програма, донесена, но не е валоризирана, не е прифатена, се уште се користи за да се добие таа лиценца на полесен начин? Па и тоа е една од причините, бидејќи доколку некој се сети дека може би утре ќе се променат условите, ќе биде малку потешко, покомплексно да се стекнете со оваа диплома, па зашто да не? Секој би се нафацил да полага испит, бидејќи е полесно сега отколку што би било во иднина. Каков е квалитетот на туристичките водичи и какво е нивното знаење, со колкаво знаење располагаат, затоа што тоа нивно знаење треба да го пренесат на гостите кои што ги водат во разглед на градот и на нашите културно-историски споменици, и оние податоци кои што ги пласираат треба да бидат точни и потврдени со факти, а не кажувани паушално и непроверено. Сето тоа е индивидуално и е оставено на волјата на самиот туристички водич. Дали сака да се вложи
целосно во оваа професија или сака паушално, стихино да настапи на пазарот. Не е туристички водич, не може да се нарече вистински туристички водич оној кој што го положил курс за туристички водичи. Вие не можете да располагате со сите потребни знаења и вештини доколку ја прочитате, ја совладате книгата од 300 страни, односно прирачникот за туристички водич. Тоа е една поидовна точка од која што треба да се надоградувате, да читате, да ги знаете актуелните настани, политиката, општественото уредување на нашата држава, но исто така и треба да се интересирате малку пошироко, да знаете за минатото на земјите од каде што доаѓаат вашите клиенти и да направите една корелација со актуелностите во нашата држава, историјата на нашата држава, културното наследство на нашата држава, религијата со соодветните параметри од тие емитивни зони, значи од државите од каде што доаѓаат туристите. Да се изнајдат некои заеднички точки на земјата од каде што доаѓаат и овде, па за да им стане поинтересно. При ангажманот на водичи преку нашето здружение, значи секојдневно ни пристапуваат и бараат услуги за туристички водичи, туристички агенции. Некои се задоволни, некои се презадоволни, некои не се задоволни, помалку задоволни. Сето тоа е индивидуално и сепак се работи за една проблематика која што има доза на субјективност, се работи за живи луѓе, па некогаш може да дојде до проблеми, не му бил денот на водичот, иако тоа не смее да се случува. Тој мора соодветно да одговори на предизвиците и на она што се бара од него. Значи да го интерпретира културното, историското наследство на нашата држава на јазикот на кој што побарале клиентите. Рековте дека всушност се е оставено на совеста на туристичкиот водич и на неговиот личен ангажман, но дали има некое тело кое што контролира колку квалитетно ги води турите и дали можеби од квалитетот зависи на која позиција ќе котира некој туристички водич и колкава ќе биде цената? Конкретно нашето здружение има сознание за квалитетот горе-долу на нашите членови туристички водичи. Значи дали еве издруженијето и агенциите знаат веднаш кога ќе дојде некоја група кого би го ангажирале? Да, веднаш кажуваат име и презиме. Јас го сакам тој водич, таа водичка и не сака да слушна за никој друг, иако има и доста други можеби поквалитетни, но сепак треба време. Потребни се отприлика најмалку 3 години за да може така да еден туристички водич да излезе на површина, значи да се докаже. Како треба да се наметне на пазарот? Па со тоа што ќе бидете исполнителни, ќе избегнувате проблеми, ќе ги решавате проблемите во од. Значи се случуваат разноразни проблеми од разноразна природа кога патувате низ Македонија, да речеме, разглед на Охрид, па сте ангажирани на една кружна тура низ нашата држава, може да искрснат милион проблеми. И вие мора да сте сталожени, да се фокусирани како во ход да ги решавате истите, што е можно помалку да приметуваат туристите. Значи да не се почувствува дека нешто не штима во целата приказна. Од умешноста на туристичкиот водич многу зависи како на крајот какви ќе се импресиите од еден одмор или една посета или еден разглед, што и да е. Може туристичкиот водич да ти го направи тоа незаборавно доживување или доживување на кое што нема да сакате да се сеќавате. Да, може да прерасне во кошмар. А може и самиот туристички водич да биде така поистоветени со туристите. Има некои анекдоти,
тргнала група од 20 души на кружно патување, се вратиле дома, туристичката агенција ги прашува дали бевте задоволни, па не бевме задоволни бидејќи тргнавме 20, а завршивме 21 турист. Значи и самиот водич се приклучил кон групата. Не придонел ништо да ја збогати понудата, односно да им долови за дестинацијата во која што дошле во која што гостуваат, односно каде што го спроведуваат својот одмор. Вие всушност зависите од тоа што ќе се импресиите на гостите, но и од она што агенциите го имаат како некое CV за вас. Да. И дали сами самостојно можете да делувате или мора да бидете ангажирани преку агенција? Поради тоа што туристичките водичи се даватели на услуги во туризмот од мал обем, не можат самостојно според законодавството, според законот за туристичка дејност на Република Македонија, самостојно не можат да даваат услуги на нарачателите, иако од неодамна има некои измени во законот, каде што има нов член за ангажирање на туристички водичи без посредник. А посредник се подразбира дека е локална туристичка агенција. Значи можат и странски туроператори да ве ангажираат директно вас. Договор, значи да склучат договор со туристички водич како физичко лице и врз база на тој договор да го исплатат. Тоа не е никаков проблем. Но тука се поставува исто така и еден проблем кој што долги години, уште од почетокот на овој еснав, се провлекува уште од времето на Југославија. Многу наши колеги, ова им е единствена професија и единствен извор на средства. И има проблем да се регулира пензиското и здравственото осигурување. Значи, многу наши колеги се соочуваат со проблемот дека нема да исполнат услови за пензија. Проблемот е во тоа што нема некој континуитет во работата, затоа што претежно во летниот период и самите не плаќаат, не инвестира во некои приватни пензиски фондови, па и не се снашле да конституираат, да формираат фирма. Са некои се ангажирани многу малку, па не им се исплаќа тоа да го направат. Сепак има одредени давачки кои што мора да ги подмирите према државата, за да сте трговец поединец, давател на интелектуални услуги за туристички водичи. Се извинувам. Сдруженијето КЕј е всушност и за тоа формирано. Значи, да помогне онам каде што треба, да ги обедини туристичките водичи за полесно да се решаваат проблемите. Колку пристапуваат кон ова сдружение? Па конкретно имаме 35 членови во нашето сдружение и бројката од почетокот на оваа година се надеваме дека ќе порасне за уште 30, па можно и 50%. Нашето сдружение се залага да ги брани и да ги остварува правата на своите членови, па и не мора да се членови, на сите туристички водичи кои што делуваат на Охридско-Струшкиот регион. Значи, не можеме да ги делиме Охрид и Струга. Дури сме помогнали во конституирањето на Сдруженијето на туристички водичи во Битола. Во Битола имаме 6 колеги. Мал е бројот, но сметаме дека мора да си помагаме меѓусебно. Значи, не е некоја дистанца помеѓу Охрид, Струга и Битола, па да сме разединети. Некои наши колеги се соочуваат со проблеми неисплаќање на средства за нивниот ангажман од страна на туристичките агенции. Што тука вие како сдружение тука ние можеме да правите? помогнеме, значи тој трансфер на средства и ангажманот да биде поставен на едно повисоко ниво. Значи да се склучат договори и од тие договори да следат и некои
консеквенција, односно доколку не дојде до исполнување на тој договор од една или друга страна, да се ангажира и надлежниот суд. А многу потешко е како физичко лице да ги остварите своите права. Скорот, отколку Ние како здружение, како правно лице можеме да ставаме представки многу лесно и до надлежните инспекторати, но така и да ангажираме адвокати и така натака, но се надеваме дека нема да дојде до тие моменти и никогаш и не дошло. Така. Порано беше многу евидентна појавата на така наречените диви туристички водичи, односно туристички водичи кои што нема лиценца, нема дозвола за да обавуваат оваа дејност. Сега речиси да нема такви. Еве и самиот број на туристички водичи кои што ги има во градот покажува дека најголемиот дел се и лиценцирани. Сега, значи, го немате тој проблем, но тука се среќавате со проблемот на нелојалната конкуренција и, како што реков, деградација на професијата од аспект на намалување на цената за еден разглед или една тура која што ја водите. Од прилика, значи, таа цена која формира? Дали имаме некоја фиксна цена или секој туристички водич сам си ја определува? Долги години, уште од пред осамостојувањето на Република Македонија, тогаш во германски марки, сега во евра, важеше еден тарифник и се уште се обидуваме тој тарифник да важи, кој што е општо прифатен. Значи, има различна тарифа, дали ќе биде целодневна тура, полудневна тура, краток разглед на град, дали одите од едно на друго место на подолга дестинација. И колку е тарифникот, ако не е тајна? Значи, од прилика? Се обидуваме еден солиден разглед на град кој што би траело околу 4 часа, да уфатите што е можно повеќе, да не биде под 50 евра. Сепак им постојат поголеми, помали групи, но ако направите една математика на еден автобус со кој што се носат 50 туристи по 1 евро на човек, и не е некоја голема висока цена. Иако постои можност за намалување за одреден процент на таа цена, доколку добиете серија ангажмани од одредена агенција и ви побара некој попуст, секако дека ќе го дадете. Значи, релативни се цените. Но имаме една појдовна точка, да речеме 50 евра за полудневен ангажман, 70-80 евра за целодневен ангажман, доколку сте 24 часа потребни, до 100 евра може да оди ангажманот на туристичкиот водич. Но сега оваа цена има неколку колеги кои што се трудат да ја спуштат. Значи, веќе имаме обиди да се водат тури за 1000 денари. Да, не се неколку, тоа се повеќе, дури некои не ги знаеме, но тоа сепак се станува збор за пазарна економија. Секој може да ја одредува цената и доколку некој смета дека неговиот труд вреди 600 денари, а со 600 денари едно семејство денеска не може да се прехрани, слободно нека излезат на пазарот и нека ги нудат своите услуги. Треба да се поработи малку на сузбивање на таа нелојална конкуренција. Не треба да се лакоми толку. Значи, има некои колеги кои што во текот на денот имаат и по 7-8 ангажмани. Се работи за некои пократки тури и тој денеска ќе исполни нормата. Може би ќе префали преку 50-60 евра. Може би 100 евра ќе заработи. Цел ден е ангажиран, тој веќе ја постигнал целта. Но работата е да суштината да има ангажман, значи и другите колеги да бидат ангажирани во туристичките текови. Така.
Малку ќе ве одморам, тука веќе негде ни завршува првиот дел од емисијата, во вториот како најава за гледачите и да ги заинтригираме, ќе зборуваме за квалитетот на туристичките водичи и за информациите кои што им ги пласираат на гостите и туристите, колку се тие точни и издржани, затоа што имаме случаи кога се пласира се и се што. Да. Неодоливи цени во нашите витрини. Джамбо круасан со сланина и сирење, 1 за 25 денари или 2 за 45 денари. Баничка рола со пилешки гради и павлака, 2 за 40 денари или 2 банички плюс чашка битолски јогурт за 50 денари. Баничка рола со сирење, 2 за 40 денари или 2 банички плюс чашка битолски јогурт за 50 денари. Ладен сендвич и лименка Кока-кола за 50 денари. Кроф на дијамант плюс моја кравица чоколадно млеко за 40 денари. И најновото од нашите печки, варени гевречиња со куркума или посилеки лук, 1 за 20 денари или 2 за 30 денари. Житолеп, бейкон кейк. До напредок во работата со ХТЗ опремата од Напредок Комерц. Заштитете ги своите работници, но имајте и свој заштитен знак со препознатливи униформи и работни облеки за индустријата, медицината, земјоделството и гостителството. Нудиме и униформи за агенциите за обезбедување, маскерни униформи, обични поломајци и најново, гумирани униформи отпорни на вода и ветер. Брендирање со везење на вашиот заштитен знак со одличен квалитет. Напредок Комерц. Струмица. Полни и доби. За сите лојални корисници на картичката Верна, голема јубилејна наградна игра по повод 70 години Макпетрол. Подаруваме многу вредни награди. Со секој впишани 10 поени на вашата Верна картичка, добивате по една шанса за награда. Колку повеќе трансакции, толку повеќе шанси за добивка. Секој месец подаруваме 2 лаптопа Дел, 2 викенди за двајца во Струга, 10 воучери за гуми, 20 воучери за Лубекс моторни масла, 30 воучери за Кристал Кар средство за стакла, 40 Верна поени во вредност 100.000 денари. Главни награди: 2 скутери Honda, Веспа Honda, чамет со мотор Honda, Honda Jazz, Honda Civic и исклучителната Honda CR-V. Верна ги наградува најлојалните. Колку повеќе полниш, толку повеќе добиваш. Само на бензинските на Макпетрол. За повеќе информации на verna.mk и macpetrol.com.mk. Одамна се познаваме. Нова теленовела на ТВМ телевизија. Илузионист. Приказна за најголемата илузија – љубовта. Илузионист, приказната за магионичарот Еркулано, кој успева да ја заведе и да се заљуби во убавата Аманда. Аманда е жртва на злобните браќа од семејството Халаја, жена која спас ке најде во прегратките на шармантниот магионичар. Не пропуштајте ја возбудливата приказна Илузионист и дознајте што ќе се случи со љубовта на Еркулано и Аманда. Ке може ли Аманда да си го врати изгубеното богатство?
Приказна за љубовта, сплетките и интригите која ќе ве држи во неизвестност до самиот крај. Илузионист на ТВМ телевизија во среда, четврток и петок во 18 часот и 25 минути. Краток одмор, ние продолжуваме со нашиот разговор во студиото на ТВМ за оние кои што можеби подоцна се вклучија. Господинот Климен Наумов, председател на Сдруженијето на туристички водичи Кејо Охрид. Изборуваме нормално за се она што ги засега туристичките водичи и ова професија. Господин Наумов, во првиот дел разговаравме за некои проблеми, за деградацијата на оваа професија, за порастот на бројот на туристички водичи, значи зголемениот квантитет, но каде е квалитетот? Дали тука трпи квалитетот во однос на квантитетот? Колку туристичките водичи располагаат со знаење, со вистински информации и колку точно им ги пренесуваат на гостите? За жал тука, доколку ги споредите квантитетот и квалитетот, тие се диаметрално спротивни. Конкретно ќе ви кажам, кога и јас станав туристички водич 2004-2005 година, бев 30-тиот туристички водич легитимиран, лиценциран на територијата на општина Охрид. Од 2005 година до ден денес, за 12 години, драстично скокна бројката, се зголеми бројот на туристички водичи и ќе се зголемува. Ево, неодамна излегува некои нови огласи дека се бараат вакви кадри од страна на некои локални туроператори, кои што секоја година ги издаваат истите огласи и повторно се потребни тие водичи. Но каде се тие кои што минатата и предминатата година биле ангажирани? Значи, тие стана едни така наречени инкубатори на неквалитетни кадри во туризмот, конкретно туристички водичи и пратители. Се надеваме дека ќе се прифати и ќе се изгласа кога ќе се конституира влада, ќе се изгласа ова нова програма за полагање на курсот споредување на стручниот испит за туристички водич на ниво на Република Македонија и дека од корен ќе се сменат работите. Но во меѓувреме мора да работиме на стручно доусовршување, односно на доградба на знаењата и вештините на туристичките водичи. И конкретно една од целите на нашето здружение е да почне организирање на вакви обуки, семинари, работилници, каде што ќе видиме на кое ниво е знаењето, на кое ниво е познавањето на странските јазици, бидејќи не можете да бидете водич само на сопствениот мајчин јазик. Дефиницијата за туристички водич е лице кое што врши интерпретација на културното и историското наследство и природните богатства на земјата од каде што доаѓа, на јазикот на кој што побарале туристите. Сепак тука треба малку да се занимаваме и со познавањето на странски јазици. Некои наши колеги навеле во регистарот на туристички водичи дека познаваат по неколку странски јазици, но познаваат или препознаваат? Површно зборуваат еден од нив. Има многу поплаки. А како, например, ќе се најдат тие во една мат позиција ако ги ангажираат? Значи, навеле дека познаваат некој јазик. Веднаш по првиот ангажман повеќе не се препорачани и не сакаат да ги ангажираат. И тука се соочуваме со многу е тешко да оцените и ние не можеме да се ставиме во улога на судии да одредиме дали некој наш колешка исполнува услови за одредени групи, сепак имате и различен интензитет, односно различна тежина кога станува збор за ангажманот. Доколку сте ангажирани за да водите кинески групи, доволно е само
општи информации да дадете за државата, но кога имате на група византолози, вие треба горе-долу да ја познавате таа проблематика. Вие знаењата мора да ги имате. Да, Сега да. зависи со која група, кои Морате во знаења ќе ги секој момент презентирате. да видите а вие треба да сте подготвени. спремни на предизвиците кои што ве чекаат во иднина. Не можете тогаш ад хок да се подготвувате за некоја група. Мора континуирано, тоа континуирано треба да биде се во чита и да се надоградува знаењето и нови вештини. Затоа што, барем од моите информации, туристите кои што сега доаѓаат барат и нешто поразлично и поново и откриваат нови места кои што досега не биле многу афирмирани. Повеќе се насочуваат кон природните реткости, убавини, не само кон културно-историските споменици. Во последните 7-8 години се зборува се повеќе и повеќе за активен туризам и за селективни видови туризам, за алтернативен туризам, за туризам со авантуристички дух. Но не за авантуризам, како што некои организации, невладини организации, туристички агенции сакаат да го пласираат, значи тој некој нов вид авантуризам. Не може да стане збор за авантуризам во туризмот. Туризмот е еден процес каде што се знае однапред. Значи се е однапред определено и мора да се внимава на заштитата и на безбедноста на самите туристи. Авантуризам е нешто друго. Можете да речете адреналински туризам, но сепак тоа мора да биде добро осигурено. Некои туроператори од странство ги осигуруваат своите тури, своите пакет аранжмани на високи астрономски суми, за да можат истите да бидат непречено реализирани. Но тоа не е случај кај нас. И сепак треба малку повеќе да поработиме на специализација и субспециализација во водичката служба. Појдовна точка е здобивањето со сертификат за туристички водич, и потоа може да се профилираат разни насоки, разни кадри, да се водечи на планина, во одредена област, водичи за риболов, за кајакарење, сплаварење, банджи џампинг, параглайдерство и така натака, за рурален туризам. Но дали кај нас има таква реална можност? Затоа што може би само една тура ќе има од, не знам, банджи туризмот или некоја друга Сето тоа зависи од дејност, другите чинители, односно од посредничкиот фактор. Туристичките агенции кои што нудат разноразни пакет аранжмани, некој производ кој што го пакуваат на одреден начин. И за жал не може да се рече дека македонските туристички агенции имаат еден кохерентен, еден еден шаренолик асортиман на туристички производи. Се уште се вергла она иста понуда која што важеше и во минатата држава пред нашето осамостојување. Затоа може би уште рано да се размислува за некаква специализација и самите субспециализација. Туристички водичи, доколку направите анализа какви се тековите во Германија, таму и не постои стручен испит за полагање, не се полага стручен испит за туристички водичи. Водичите произлегуваат од самите компании, од фирмите, од туроператорите. Туроператорите се надлежни за нивна обука и за нивно континуирано надоградување. Доколку профилираат едни квалитетни кадри, ќе имаат и квалитетен производ да понудат на своите клиенти. За да бидеш туристички водич треба да поседуваш голем број на особини, не е само лиценцата. Да. Комуникативност, елоквентност, пријатност, непосредност и не знам, ред други да добра меморија. Да. Значи не секој може да биде туристички водич.
еден прав профил на туристички И водич. пред се мора да се има и трпеливост. Бидејќи некогаш гостите, туристите знаат да бидат нетрпеливи, да во афект некои зборови да искажат. Мора да има трпение и не сме туристичкиот водич да реагира Бурно, афектно, да. бурно, бидејќи веднаш ја уништува целата приказна, програмата, другите клиенти, другите гости кои што се во групата ќе се солидаризираат со гостинот кој што е навреден, но некогаш и самите се солидаризираат и со туристичкиот водич. Не дозволуваат некои господи и господа да вршат злоупотреба, односно да претеруваат со нивните барања. Така. Колкава е одговорноста на еден туристички водич? Значи, одговорноста да ја реализира турата како што треба, но и одговорноста за сите оние кои што се дел од таа тура. Во нашата држава одговорноста е преголема. Доколку одите надвор од нашата држава, ако се споредиме со Холандија, со Германија, со Франција, таму одговорноста на туристичките водичи е помала. Ние мора да се занимаваме и со многу други пропратни работи, проблематики, за да ја спроведеме една тура од почеток до крај. Не сме само туристички водичи, сега од неодамна се профилира еден друга професија, тоа е туристички пратител, односно туристички придружник, иако немаше потреба од тоа. Доколку сме на една кружна тура, ние сме задолжени за сместувањето. Мораме да ги знаеме руминг листите. Однапред да знаеме кој наш клиент е алергичен на одреден вид храна. Мораме да ги знаеме и да знаеме нивната религија, нивната етничка припадност. Мора да внимаваме на многу работи, многу елементи за да ја дотераме турата до крај. Така. Сега, кога се води една група во разглед на културно-историските споменици, тука веќе нема што да се карикира, тука треба да се пласираат факти, тоа онакви какви што се. Кои се изворите од каде што ги добивате податоците, затоа што може и тоа да биде проблем. Различен извор, различни информации пласирани, се случило и тоа, значи од еден извор имаме, не знам, еден датум, друг датум. Кој е она што се зема за релевантно и дали се земаат за право некои туристички водичи да пласираат податоци како што ним им одговара или како што би им одговарало на оние туристи кои што се во групата и од некои убедувања кои што ги носат од земјата каде што доаѓаат. Видите, на крајот да се добие бакшиш, поголем бакшиш, некои наши колеги одат до таа крајност да им се додворуваат на своите клиенти кои што, да речеме, доаѓаат од Грција. И сега имате грчка група, ваша должност како туристички водич е нашата држава да ја именувате како Република Македонија. Но некои наши колеги не сакаат да им го рушат атерот на нивните клиенти и вика нашата држава или Скопје или Фирум. Значи, должност и одговорност е нашата држава да ја именуваме како Република Македонија. Без разлика за каква група станува збор, без разлика од каде таа група доаѓа. И да ја почитуваме нашата историја, односно да ја интерпретираме официјално како што е запишано во официјалната историја на нашата држава, која што произлегува од научници од Република Македонија, а не од некои научници од нашето обкружување. Дали туристичкиот водич кој што пласира неточни информации има некаква законска основа да подлежи на некакви санкции?
Може ли да биде санкциониран? Предвидено е во законот дека може да му биде одземено правото да биде вклучен во оваа дејност, но се случило ли тука имаме такво? еден голем вакуум, бидејќи нема такво тело, таква институција, таков фактор кој што може да провери дали одреден водич го интерпретира културното историското наследство на соодветен начин. Значи, дали ја кажува вистината или карикира и пласира некоја теорија која што произлегува, да речеме, од научната сфера, од Албанија, Грција, Србија, Бугарија и така натаму. Обкружени сме со такви соседни држави кои што претендираат, имаат аспирации, дел од минатото имале на нашите простори, па си полагаат сметка на некои културно-историски споменици или на некои ликови од историјата кои што се наши. Не сме во никој случај да се дозволи. Каде се тука инспекцијските служби? Значи, колку се на терен, колку ја контролираат работата на туристичките водичи? Туристичката инспекција од град Охрид, односно при општина Охрид, се постојано присутни на терен. Ги легитимираат туристичките водичи, кога се затекнати некои странски, незаконски туристички водичи, се обидува да ги санкционираат, но на последниот состанок се заклучи дека до некаде им се врзани рацете, значи не можат да ги спроведат до соодветните органи на брзо судење, па да исплатат одредена глоба, бидејќи некаде санкциите се движат од 800 евра до 10.000 евра, доколку се затекне група која што е водена од страна на водич кој што не е резидент, односно не е граѓанин. А се случува ли, мислам, има уште такви случаи? Има обиди. Конкретно, ево, корејските туристи. Еднаш ќе ангажираат туристички водич преку туристичка агенција. Наредната година агенцијата повеќе нема да слушне за нив. Нивните тур лидери се толку агилни и професионални во манипулацијата да ќе ги научат сите места, единствено се соочуваат со проблеми што во нашата држава, во Република Македонија, во Србија, во Бугарија, повеќето надписите се на кирилица, па проблем им е тоа да го читаат, но и тоа веќе не представува проблем за нив. Сами знаат да ги спроведат своите групи на разноразни локации во Македонија. А рековте дека одредени инспекцијски служби никогаш нема да ги сретнете на лице место на локалитетот Стоби. Далеко е. Физички е невозможно. Треба, значи, нужно час поскоро да се конституира една таква служба, односно туристичка полиција, туристичка инспекција, наречете ја како сакате, која што ќе биде одговорна, односно ќе врши мониторинг, надзор, инспекцијски надзор и санкционирање на нерегуларностите во овој поглед. Кога ќе се стават под лупа, нештата стануваат уште појасни. Излегува на површина многу проблеми во ова сфера. Се надевам дека во периодов што следува еден по еден ќе се решава за да си го добие професијата на место кое што заслужува. Рековме дека сте домашни амбасадори и вие сте некако првиот печаток на гостинот за градот, за државата и за се она што е како културно-историско и природно богатство во државата или во еден град, во една област. Вие се уште активно работите како туристички водич. Која беше вашата последна тура? Па, пред 3 дена бев ангажиран од страна на американци, индивидуалци, кои што беа на пропатување на кружна тура низ Балканот. Така. И што сакат најмногу да посетат во нашиот град?
Тие се широко заинтересирани за многу сфери. Ги интересира историјата, ги интересираат актуелностите, ги интересира она како една фамилија, едно семејство живее во нашата држава. Дури ќе бидат пресрекни доколку ги однесете во едно домакинство да видат како тоа функционира. Да не зборуваме и за руралните области, каде што тие одамна не знаат, заборавиле како кој вид на производство имале пред 100 или 200 години во нивните земји, а се уште постои во нашата држава. Ево, неодамна, пред нецела година, имав една група од Холандија. Тоа беа пензионирани фармери, земјоделци, од повеќе сфери од земјоделието. И буквално посетивме по една различна фарма, по едно различно домакинство во повеќе градови на Република Македонија и беа фасцинирани, се присетија на нивното детство, кога нивните родители, нивните дедовци и баби живееле слично. Се уште кај нас може тоа да се види, да се почувствува во руралните средини. Тоа што го барат гостите треба да го зачуваме и да си го промовираме. Да. Затоа што, еве, вака, некои, може би за нас неважни работи, за нив и тоа како се важни, сакат да ги видат и во нив уживаат и да имаме не само бројка, туку и да имаме квалитет на туристички водичи кои сето тоа ќе им го пренесат онака како што треба. Да, во секој случај. Благодарам за ова гостување во Лупа. Секогаш овие разговори некако ги реализираме пред туристичката сезона. Посакуваме една убава туристичка сезона, едно убаво лето, многу гости, задоволни гости со убави импресии. Ви благодарам за поканата и беше мое големо задоволство да учествувам па да елаборираме на оваа тема. Така, до некој наредно видување. Благодарам што. Благодарам.